Ръка са сози, аз пишувам. Сърце ми суди, ме убива. Жилото в кутия празна е. Душа воле, а живе от тага розата овена. Ами суще ме опива. Короса моя крива е. Порари не, а не си край мене. Заробен на животен кърсопа. Мегу любов и гордост отбира. Любовта, благослов от тебе. Покоростта не изгуби двете. Душа влаве, тоа гордо чувство пусто да е. Све ми остин за мене тежок е. За любовта прости ми за се. Поглед далечина, те бара много, гледам празнина. Откако замина мрачно е, ноките кошмари мачни се. От тага розата овена. А мирис уште ме опива. Короса моя крива е. Порари не, а не си край мене. Заробен на животен кърсопа. Мегу любов и гордост отбира. Любовта, благослов от тебе. Покоростта не изгуби двете. Тоа гордо чувство пусто да е. Све ми ости за мене тежок е. За любовта прости ми за се.
Кејот на Вардар, понатаму градскиот парк и малку домашна атмосфера, тоа се локациите каде што беше сниман овој видеозапис за младиот и талентиран Дејан Донев, кој што е наш гостин утринава. Добро утро, Дејан. Добро утро. Сега, ова е всушност голем повод за тебе, за ова гостување. Меѓу другото, премиерно е те го промовираме и видеозаписот за песната «Прости ми за сем». А неодамна се случи официјалната промоција, не само на овој видеозапис, туку и на твојот парк албум, кој што носи наслов «Сонот троши време». Па, ајде, накој со малку за промоцијата и за она што се случуваше таму. Промоцијата се одража во Ньюстар хотелот во Визбегово. Во една прекрасна и осежувачка, можам да кажам, атмосфера, бидејќи беше надвор покрај базените. Okay. Имавме околу 30 луѓе, заедно мои пријатели, гости од естрадата и од медиумите. Така да се заврши во најдобар ред. Така, задоволен си. Тоа е оној дел околу промоцијата, но она што е најважно за тебе се разбира албумот, кој што успеа да го подготвиш во така, можам да кажам, слободно кус временски рок. Со оглед на тоа дека ти живееш и студираш се уште во Америка, но сепак твојата желба беше и да се занимаваш со музика токму Кајнес. Па ајде малку за албумот, колку композиции, со кои соработуваше? Албумот има 7 композиции, 7 е неки среќен број, речеме, правен че, да, деви албум. Текстовите за сите песни се мои, додека комплетна продукција и аранжман се на Данијел Јовски од Охрид. Така, тоа е особено интересно што токму ти си автор на текстовите. Кажи ми за самиот видеозапис, бидејќи го проследивме, со кого е сниман, кој видеозаписот реши да соработуваш? Видеозаписот, значи, не беше сниман преку некоја продукција, туку беше сниман со професионалци, значи приватни луѓе, кои што се веќе долго време во индустријата и се знаат работата. Така, тоа е најважно. Сега, Дејан, твоите идни планови, како што кажав, за релативно кусен временски период успеа да го подготвиш своето првенче, но предпоставам дека не застануваш тука кога е прашање музиката. Не застанувам овде. Јас утре се враќам за Америка. Бидејќи од 1 септември почнувам со факултет, таму имам неколку обврски, од кога ќе ги средам тие обврски, веќе почнувам со снимање на нов албум, кој што ќе биде на англиски. Така. Веќе имаме една композиција готова за тој албум, па ќе видиме како ќе спеме. Така, текстовите и на англиски јазик ги пишуваш ти. Токму така, истовремено ќе вадам песни на македонски, нормално. Така. Одлично. Е сега, не можам да не искористам да не те прашам врзано за нели твојот живот во Америка. Кажавме, ти си студент на последната година, студираш градежништво, така. Нешто за животот таму, за обврските. Покрај тоа што си студент си и асистент. Сум асистент на факултетот и председател на студентите. Често ме прашуваат како стигна за 5 години да бидеш и асистент и председател на студентите. Можам да кажам дека американците го ценат трудот. Така. Значи, ако си амбициозен, тие ќе го видат, тој ќе го ценат. Така, ја уште овде си бев амбициозен и кога отидов таму се задржав таа, така речена, амбициозност и преку добра работа и труд успеав да се истакнам за разлика од други студенти. Така, сепак со оглед на тоа дека ете, навистина вложуваш труд во студиите, предпоставам дека ќе останеш и во таа професија, дека нема... Планирам. Така, тоа се да. Планови се уште. Добро ден, ние ќе ги почестиме нашите гледачи со уште една твоја композиција, со плейбек тука од студиото. Овој пат нешто поживо, така? Песната се врти и се менува. Се врти и се менува. Ти си автор и не јас сум автор. Дали е посветена некому може? Не, не е посветена некому. На сите гледачи. Ајде поведи. За мене исто беше се. А сега
ga svakjam, sve beše laga. Ti si kučka lažljiva. Dolce Armani, Florida na safari. Izema seme, ostavi bez pari. Se vrti i se menuva, samo se ga ostana. Ti koji si nemala, po mene si taguvala. Vreme je da porasteš, ne si neke dete. I da moliš za mene, ne se vraća meni. Se vrti i se menuva, samo se ga ostana. Ti koji si nemala, po mene si taguvala. Čuvaj se što dar objas, teši se su spomeni. Amigovi zajedno pominjati. Kaj se nebe jas, prikazni kružak, za tebe nema spas. Ušte sama si, imaš je ti šansa. Stavam kraj na naša ta romansa. A ti znaš što se mi napravi. Prazni se svega u tvoj te zborovi. Žao mi je draga, ne mi trebaš poveke, odavna si zaborav za mene. Veli si vodenica, ja sam ti svetlina, vo tvoj ocvet. Bez mene život ote pustina, no se se vrti se meruva. Se vrti se meruva, samo se ga ostana. Koj si nemala, po mene si taguvala. Vreme je da porasteš, ne si veke dete. I da moliš za mene, da se vraća me. Vrti se meruva, samo se ga ostana.